Концесионерите носат храна за дивечот во кочанските ловишта. Без помошта од луѓето, животните не можат да ја преживеат зимата и овие екстремно ниски температури. Во ловиштето број 6 Подлог го прехрануваме со пченица, додека во ловиштето број 5 Бање фрламе компир втора класа, пченка и помалку пченица. Ова е хумана, но и законска обврска на сите концесионери кои печалат од острелот на дивите животни. Според ловостопанските основи имаме обврска 60 дена во годината да прехрануваме. За сите тие 60 дена треба да потрошиме некаде околу 2 тони храна, но во зависност од временските непогоди, оваа година ќе мораме да фрлиме многу повеќе храна, затоа што температурите се ниски и снегот е многу длабок. Во кочанските ловишта има најмногу еребици, зајаци, фазани и диви свињи. Во моментов дозволен е само отстрел на прелетен и на штетен дивеч. Ловот и отстрелот се строго прецизирани и плански, за да не се наруши природната рамнотежа во ловиштата.